3,25 е средниот матурски успех постигнат на полагањето од спроведениот прв државен испит за полагање матура. Сметам дека оваа година мерките што ги презедовме дадоа резултати во смисла да добиеме пообјективни резултати. Значи, годинашната средна оценка на матурата е 3,25, споредено со другите години, можеби малку пониска, меѓутоа споредено со она што сме го имале претходно како начин на функционирање, одлична оценка во однос на објективноста. Овде можете да видите во последните три години какви биле, по четири години какви биле резултатите. Поради препишување, Државниот испитен центар поништил резултати на 268 матуранти. Годинава 268 пати мерката поништување на испитот е изречена поради користење на мобилен телефон во текот на тестирањето, поради препишување во текот на тестирањето и поради констатирано препишување во текот на оценувањето. Проблемот препишување ги мотивираше надлежните за вториот државен матурски испит да го направат следното. Спроведување на матурата во поголем простор даде резултати, па затоа ние најбрзо што може ќе почнеме преговори со универзитетите во државата да ни ослободат поголеми простори, односно амфитеатри, за да може во нив да се спроведува матурата, дополнително обезбедени со блокатори, па децата да не можат да ги користат комуникациските уреди, поточно телефоните. Во првиот рок државниот матурски испит го полагале 10.089 ученици. За 12 и 14 август е предвиден вториот датум за полагање, а пријавувањето е до 10 јули.